Попознатото грчко катче, кое што финансира информатичка технологија обука и обука јазици, кои што во библиотеката се одржуваат целосно бесплатно за сите заинтересирани граѓани. Институт Данте Алигиери Скопје за взаемна успешна соработка, тоа е попознатото италијанско катче кое што е во библиотеката. Има ли присутни? Добро, ќе го испратиме. Македонска телевизија, редакција Ѕвон од Скопје. Градската библиотека „Браќа Миладиновци“ Скопје доделува благодарница на госпоѓа Невена Поповска, новинар во Утрински весник, редакција Култура, затоа што постојано ни помага да ги промовираме нашите активности. Благодарница и за госпоѓа Анета Пауновска, уредник за култура и забава на редакција Вечер. Благодарница на господин Зоран Џорлев, директор на Државниот ДМБУЦ „Илија Николовски Луи“ Скопје. Во негово име, претставниците вече. Госпоѓа Светлана Андонова, претседател на Здружението „Квинтесенца“ Скопје, за взаемна и успешна соработка, која што е исто така задолжена за концертот што следува за малку време од сега. Повелете. И на господин Борис Светиев, претседател на Извршниот одбор на Здружението „Квинтесенца“. И на крај, господин Никола Алтиев, тој е вработен во библиотеката, кој што сега скоро замина во пензија, кој што е библиотекар со најголемо искуство што го поседуваше библиотеката. За жал, тој веќе замина во пензија, но сакав да му заблагодарам лично за неговиот придонес. Дали е тука? Добро, ќе му ја испратиме. Со тоа завршува доделувањето на благодарниците. Извинете што бев долг и мислам дека може да продолжиме понатака со програмата. Ви благодарам на сите што сте тука и им честитам на тие што ги добија благодарниците. Бисеро, моме бисеро, што носиш бисер на грло. Твоето грло хубаво и од дробнага бисера 1000 пати побело. Бисеро, моме бисеро, зашто со бисер покриваш твоето грло хубаво? Ја нејќу бисер да паза, тук сака твоето грло. Бисеро, моме бисеро, за кого низиш бисерот? За кого готвиш дарој? Ја дарој бисер не сака, тук сака